ги следите регионалните вести. Секторот за сообраќај и патишта при Општина Тетово ги рестартираше градежните работи за реконструкција на улиците Иво Лола Рибар и 172 во Тетово. По неколку месечна пауза на повидок е уредување на патната инфраструктура во проблематичните делови во градот. По долга пауза деновиве интензивно се работи на уредување на улицата Иво Лола Рибар во Тетово. Жителите кои живеат на оваа улица, но и учениците и вработените во двете училишта во овој дел, со месеци се соочуваа со потешкоти во движењето, како пеш, така и со автомобили, бидејќи патот беше раскопан и со дупки. Реконструкцијата била одложена поради поставување на подземни кабли за струја, велат општинските власти. Инаку на оваа улица предвидено е целосно асфалтирање и поставување атмосферска канализација во должина од 300 метри и поставување тротоари од делот на Стара градска библиотека до музичкото училиште. Широчината на улицата ќе биде 6 метри. Паузиравме малку поради времето и за да ги реализираме и некои други работи со ЕВНО, со Телеком и со некои други. Постигнавме нашите договори, согласувања, значи, плюс се разбравме и со граѓаните, бидејќи тука сакаме да реализираме во патот, значи, во Иво Лола Рибар, на двете страни да имаме тротоар, а знаете дека не сме имале тротоар до сега. Треба експроприација, треба да се урнат некои ѕидови од приватните куќи. Значи, се разбравме и ќе почнеме и со уривањето на ѕидовите. Значи, тротоарите веќе почнаа малку да се формираат. Значи, многу бргу ќе завршиме со тој проект. Се работи и на целосна реконструкција на улицата 172 која ги поврзува селата Мала и Голема Речица со градот Тетово во должина од 917 метри и широчина од 6 метри на патниот појас. Предвидено е поставување на атмосферска канализација во должина од 825 метри, фекална канализација со 917 метри должина, како и поставување на јавно осветлување. И со патот улицата 172, значи од Штуловиот универзитет до улица Луботенска, и таму се разбравме, значи, со жителите, почнавме со уривањето на ѕидовите и една куќа, значи, што беше тука. Работиме на реализирањето на тие ѕидови и, значи, ќе се формира и тротоарот тука. Значи, и во таа улица на Бргу ќе завршат работите. За овие два проекти општината ќе издвои вкупно 38,5 милиони денари, од кои 10 милиони за реконструкција на улицата Иво Лола Рибар и 28,5 милиони денари за реконструкција на улицата 172. Инцидент меѓу двајца со селани од Милетино и сообраќајна незгода бележи полицискиот билтен. 57-годишникот тетовското село Милетино пријавил дека вчера околу 13 часот и 30 минути бил физички нападнат од неговиот соселанец и роднина од истото село. Движејќи се со својот трактор по земјен пат, тој бил пресретнат од роднината со кого подолго време имал нарушени односи. И покусата вербална расправија, според пријавеното, тој го удрил со мала мотика по главата. Како што информираат од тетовската полиција, тогаш пријавителот на случајот скокнал од тракторот за да се одбрани. И како што кажал, успеал да му ја земе мотиката на лицето кое го удрило. Додека тракторот продолжил да се движи и удрил во ѕидот од куќата на роднината и му причинило штетување, кое првично се проценува на 20.000 денари. Набрзо потоа двајцата инволвирани во овој случај повикани се во полициското одделение Жеровјане. Разговарано е со нив и по целосното расчистување на сите поединости поврзани со истиот ќе следуваат соодветни поднесоци.
Од Саваратето во информираат и за една сообраќајна незгода, имено вчера вечер околу 20 часот на крстосницата на улицата Илинденска и регионалниот пат Тетово-Барвеница. Се случила сообраќајна незгода во која учествувале две патнички возила, Opel Ascona со тетовски регистарски таблици управувано од 19 годишник од Тетово и Мерцедес исто така со тетовски таблици што го управувала 45 годишна тетовка. Во несреќата жената добила телесни повреди, пренесена е во тетовската клиничка болница. Укажана и е помош и е задржана за натамошно лекување. Извршен е увид на местото на незгодата и се утврдува причината и другите околности, додека материјалната штета се проценува на 50.000 денари. Првично причина за несреќата е неприлагодена брзина, односно пребрзо возење. Саваратетово со апел до велосипедистите да се внимава на сообраќајните правила и прописи, во спротивно следуваат казни. На улиците во Тетово и Гостивар, но и на околните локални патишта, последниве денови забележително зголемен е бројот на велосипедисти кои рекреативно или од други причини и потреби се непосредни учесници во сообраќајот. Со оглед на тоа што на многу сообраќајници на подрачјето се уште не постојат посебни велосипедски патеки, им се советува да се движат крајно десно по коловозот, еден позади друг, а не еден до друг, освен на автопат, каде воопшто не е дозволено нивно движење. Секторот за внатрешни работи Тетово со апел исто така во вечерните часови да ги избегнуваат недоволно осветлените улици или да бидат прописно осветлени и задолжително да ги применуваат соодветните постапки и знаци кога свртуваат лево или десно, но и слезени од велосипед да ги преминуваат улиците на обележани премини. Покрај ова на велосипедистите им се советува да не влечат паралелно или позади себе врзани со ремен животни, најчесто кучиња, да не ги управуваат велосипедите под дејство на алкохол или да превезуваат разноразни поголеми предмети. На деца велосипедисти до 14 години пак им се забранува да превезуваат други лица. За непостапување по овие препораки, апели и совети, велосипедистите учесници во сообраќајот ќе се соочат со прекршочни платни налози и глоба која се движи до 50 евра во денарска противредност. Секторот за внатрешни работи Тетово и во наредниот период и особено во летните месеци покрај другите, засилено ќе ги контролира и велосипедистите во функција на непречено и безбедно одвивање на сообраќај на подрачјето. На Државниот универзитет во Тетово следната академска 2016-2017 година ќе се запишат 5000 студенти. Универзитетот ќе понуди неколку нови студиски програми на различни факултети, а заинтересираните ќе можат да се информираат на отворениот ден во четврток. Универзитетот во Тетово ова година покрај постојните студии нуди студии и на два нови факултети и нови студиски програми и тоа. Факултетот за земјоделство и биотехнологија, во рамките на кој ќе функционират следните студиски програми. Растително производство, животинско производство и агробизнес. Како и педагошкиот факултет, со две студиски програми, одделенска настава и предучилишна насока. Во постојните факултети на нашиот универзитет за наредната година отвориме нови студиски програми и насоки и тоа. На факултетот за природно математички науки во рамките на студиска програма за информатика ги отвориме студиските програми за информатика на бизнес и телекоманесиските и компјутерските технологии. На Филозофскиот факултет отвориме нови студиски програми за етнологија и антропологија. На Факултетот за уметности ја нудиме студиска програма за мода и дизайн за студиски насоки. Моден дизайн, моден маркетинг и модно новинарство. На Факултетот за физичка култура отвориме 5 нови студиски насоки и тоа. Физичка култура и здравство, спорт, физичка активност, рекреација и здравје, менеджмент на спортот и спортско новинарство. Додека на Економскиот факултет, покрај другите студиски насоки, за новите студенти ја нудиме и ова
студиска насога меѓународен бизнес. Нашите активности за промоција на академската понуда ќе ги заокружиме со отворениот ден кој ќе се одржи на 28 април во главното седиште на Универзитетот во Тетово. Средношколците од Гостиварското економско училиште освоија 7 награди на образовното рандеву организирано од Младинската асоцијација на средни училишта на Македонија. Средношколците од Економското училиште во Гостивар се вратија со 7 награди од образовното рандеву, што го организираше Младинската асоцијација на средни училишта на Македонија. Надпреварувањата се одржаа на 22. и 23. април во Скопје, а учениците ги измерија силите во повеќе категории, како јавно говорење, интервју за работа, модна ревија, бизнис план и други. Оваа година образовното рандеву се организира во Средното училиште Михајло Пупин во Скопје и гордост ни е да кажеме дека освоивме прво место маркетинг план на албански јазик, трето место интервју за работа и јавно говорење на албански јазик. Ученикот Блашко Петковски освои второ место интервју за работа на англиски јазик и трето место имаме фотографија, модна ревија и училишен штант. Овдека би сакала да напоменам и тоа дека наградите се едниот аспект од образовното рандеву. Меѓутоа, нема цена дружењето со животот, мултиетникумот што учениците во тие два дена го негуваат во нашата мултиетничка Македонија. Професорите, средношколците, како и управата на Економското училиште, се задоволни од постигнатиот успех, особено заради големата конкуренција од 80 училишта што се надпреварувале. Токму сите средни училишта во Македонија земаат активно учество во овие надпревари и секоја освоена награда на овој надпревар има големо значење затоа што конкуренцијата е многу голем. Се надпреваруваат околу 80 училишта. Средното економско општинско училиште Гостивар од Гостивар постигнува бројни резултати во воннаставните активности. И секогаш кога имаме интегрална евалуација од страна на Државниот просветен инспекторат, најголемите оценки училиштето ги добива токму за овие воннаставни активности, што подразбира работа на проекти и учество и организирање на училишни, општински и државни надпревари. Образовното рандеву на МАСУМ е настан што се реализира со подршка на УСАИД и на Министерството за образование. Во Гостивар во чест на празникот Великден, културно-уметничкото друштво Браќа Џиновски и Центарот за култура организираат два концерти на народни ора и песни. Вечерниот настан ќе биде посветен на легендата на македонската народна песна Костадинка Палазова. По повод празникот Великден во Гостивар во големата сала на Центарот за култура, во четврток ќе се одржат два концерти на традиционални народни игри и ора. Првиот е закажан за во 17 часот, кога културно-уметничкото друштво Браќа Џиновски ќе изведе сплет од ора и песни, а вториот почнува во 20 часот и е посветен на легендата на македонската народна музика Костадинка Палазова. Градското аматерско културно-уметничко друштво Браќа Џиновски годинава во чест на големиот христијански празник Великден организира концерт на народни песни и игри на 28 април со почеток во 17 часот. Покрај тоа во организација на Центарот за култура АСНОМ се организира и вечерен концерт кој започнува во 20 часот, а е посветен на музичката кариера на госпожа Костадинка Палазова. Програмскиот дел на овој концерт, Браќа Џиновски ќе се представи со сплет на 3 до 4 народни ора во зависност од времето, додека песни испеани од госпожа Палазова, ќе испее Елизабета Јовановска, а со своји соло песни, со лични песни ќе се представи Перо Пандиловски и Данијел Мерджановски, кои се воедно и членови на Градското културно-уметничко друштво Браќа Џиновски. Планираме во концертот или ние како институција да почнеме и да ги вреднуваме фактички нашите културни личности, да речеме, во градов.
кои придонеле за развој на, на културата. И ние одлучивме ова година да ја правиме чест на нашата сограѓанка, односно на Костадинка Палазова, господја која е позната не само во, во Госивар, него и во Република Македонија за интерпретација или култивирање на народната македонска песна. Првиот концерт е наменет за учениците од гостиварските училишта, додека влезот за вечерниот настан ќе биде слободен. Нападјачи, најверојатно исламистички милитанти, во бангладешката престолнина Дака во понеделникот вечерта убија две лица, од кои еден е вработен во амбасадата на САД, но најверојатно мотив за насилството е што станува збор за водечки активист на хомосексуалната заедница во земјата, соопштија властите. Пет или шестмина нападјачи влегле во станот на 35-годишниот Джулхас Манан, уредник на РУП БАН, првиот магазин во Бангладеш наменет за хомосексуалната, бисексуалната и транссексуалната заедница. И со мачети го нападнале него и неговиот пријател, исто така активист, изјави портпаролот на полицијата во Дака. Нападјачите влегле во станот представувајќи се како доставувачи, а при бегството го раниле чуварот на зградата и извикувале «Господ е голем», изјавиле очевидци. Канаѓанецот Джон Ридсдел, поранешен директор на рударска компанија, погубен е на Филипинија за неговата ликвидација одговорна исламистичката група Абу Сајаф, поврзана со Ал-Каеда, потврди во понеделникот канадската влада. Канадскиот премиер Джастин Трудо се огласи од Алберта и изрази «згрозување од убиството на 68-годишниот Джон Ридсдел од Калгари, кој беше грабнат на 21. септември 2015 година на јужниот филипински остров Минданао и во заточен ние беше со уште еден канаѓанец, 50-годишниот Роберт Хол, норвежанецот Каријен Секингстат и една филипинка Тес Флор. Филипинската армија соопшти дека е пронајдена одсечената глава на зафрлениот остров Самал, откако истече крајниот рок за откупнина, која, како што се нагаѓаше, изнесувала 6,5 милиони канадски долари за секој од заложниците. Украина денеска одбележува 30 годишнина од нуклеарната катастрофа во Чернобил со комеморација и серија настани во сеќавање на најлошата цивилна нуклеарна катастрофа во светот. Сирени беа пуштени во раните утрински часови за да го одбележат моментот кога првата експлозија го разнесе покривот на зградата на реакторот и фрли облак со радиоактивен материјал во воздухот, пловејќи низ Украина, Русија, Белорусија и Северна Европа. Комеморацијата беше одржана после полноќ во градот Славотич, кој беше изграден за да се сместат работниците од катастрофата во Чернобил. Украинскиот председател Петро Порошенко подоцна во текот на денот планира да ја посети церемонијата во близина на нуклеарниот реактор. Исто така предвидена е панихида и во црква во Киев. Нивото на радиоактивност натаму е високо во околината на Чернобил. Од 2010 година се гради голема купола врз оштетениот реактор за да се изолираат околу 200 тони ураниум, за кој се смета дека се уште е таму. Постојат стравување од колабирање на делови на оштетениот реактор, од кој е можно да се испушти уште еден радиоактивен облак во атмосферата. Денес имавме претежно сончево време со локална облачност. Утринската температура се движеше од 2 до 7 степени, а дневната од 7 до 15 степени. Утре по студеното утро не очекува претежно сончево време. Утринските температури ќе се движат од 0 до 7 степени, а дневните од 8 до 19 степени. Тоа беше се што ви подготвивме во регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.